Времето на студирање на Маја Алтшулер во Кина било незаборавно. Дел добро, дел малку непријатно. Сите очи беа вперени кон нас, американските студенти. Препораките за патување и генерално тензиите меѓу САД и Кина не ја спречиле Алтшулер да стане една од само 700 американски студенти кои студирале во Кина минатата година. Спротивно на тоа, околу 2900.000 кинески студенти биле на американските универзитети во 2023 година, што ги прави најголема меѓународна студентска група. Ова е според Стейт Департментот на САД кој издава меѓународни студентски визи. Оваа нееднаква студентска размена е проблематична, вели аналитичарот за односите САД-Кина Али Вајн. Given the stakes of the world's most consequential bilateral relationship, Со оглед на залогот од најкритичните билатерални односи во светот, сакате поголема размена на студенти, а не помала. Тие размени ни овозможуваат да стекнеме разбирање на јазикот и културата на нашите соговорници. Наместо да се одлучат за Кина, поголемиот дел од американските студенти избираат да студираат на дестинации со слична култура, тренд што се рефлектира и на коледжот Велсли. I feel like what we've seen since the pandemic is Чувствувам дека она што го видовме по пандемијата е дека нашите студенти се малку помалку авантуристи во однос на тоа каде би сакале да патуваат. Значи гледаме дури изголемени уписи, особено во Обединетото кралство, со најпопуларни програми во Оксфорд, а потоа и во Данска. За разлика од незините американски колеги, студентката од Кина, Равен Ванг, донела одлука да студира во земја со различна култура. Сега, 3 години, студентка на меѓународни односи на Универзитетот Џорџ Вашингтон, таа вели дека незиното образование во САД ја изложило на нови перспективи, за разлика од она што го учат незините пријатели во Кина. They said they mostly learn about socialism, Marxism. Тие рекоа дека најчесто учат за социјализам, како марксизам или такви теории. Но овде ние исто така учиме и демократија и капитализам. Не учиме само за тие теории. Мислам дека се трудат максимално да ни направат непристрасно проучување. Алтшулер вели дека незиното искуство во Кина било спротивно на она што таа го претпоставувала. Before I went to China, I thought Пред да одам во Кина, мислев дека Кина е изолирано место во кое информациите не доаѓаат до луѓето, дека тие се изложени на пропаганда и оти генерално се многу угнетувани, што на одредено ниво е точно. Но откако отидов во Кина и живеев таму, тоа мислење многу ми се промени. Дефинитивно не е така. Алтшулер сака да се врати во Кина во иднина, додека Ванг вели дека планира да најде работа во Америка по дипломирањето.